Вечерва во 21 часот. Види, Тадејлев ме научи да го напишам твоето име. Убаво е, да, ама си го измешала редот на буквите. Знам на кого ќе го однесеш писмото што го зеде. А? Сакаш да ти кажам јас? Зарзу! Доста веќе, немам намера да те слушам. Оди си, ајде, губи се. Сакаш да те задавам? Убри! Елиф, нова епизода. Вечерва, 21 часот.